Среќна вест! Центарот на град Скопје конечно доби прикладно барокно јавно веце во склад со амбиентот и атмосферата на градскиот плоштад. Добри вести за сите што ги стегнало додека шетале на плоштад. Имено барокниот летниковец, за кој беа потрошени 350.000 евра во 2014 година, а служеше само за сликање на млади брачни парови и печење хот-дози и што знам не, конечно доби вистинска комерцијална вредност. Според првите задоволни корисници, вецето нуди уникатно олеснувачко искуство, затоа што погледот на проектот Скопје 2014 е своевиден лаксатив, кој многу им помогнал за полесно исфрлање во вишокот на килограми.